Ima eden kaleptažen oda mi solzi moj što brodi. Ima eden život prazen oda bez ten da mu se rodi. Ima edni oči mnogo dobri, son što barat, niz životem pra. Gale daže razvio krilja, moj ta duša, a ta go sluša. Slušni plače, gale pili, oda, po sonce što se gasi. Para pomoć, para sila, oda, od mraka da go spasi. Letaj ti po, gale nemoj tažen, dobri sonce, zarobi kog čas, daj mi malo parče mirno, sino nebo, istopli mi duša, istopli mi duša. Letaj mi solzi moj, gale nemoj tažen. Letaj ko neba tvoj, gale nemoj tažen. Letaj ko noći topli, po mrak od što dona. Darim sol, bez ti spasi. Нашата средба со Верица Ристевска е токму песната «Летај галебе», со која што Верица настапи на фестивалот во Опатија 1979 година, каде што освои и награда, притоа ги освои симпатиите на публиката во цела поранешна Југославија, а воедно остави и траен белек во македонската забавна музика. И ете јас тука би ја запрашала Верица, кои се всушност авторите на оваа песна? Музиката и аранжманот е на Кире Костов, а текстот го напиша Миле Врчаковски. Вие веќе подолго време живеете надвор од Македонија. Дали и покрај тоа се уште сте поврзани со македонската забавна музика?
па тоа никогаш и не престанало. Поврзана сам е со музиката, да. А дали тоа значи дека може би наскоро од вас треба да очекуваме и некој нов музички проект? Да, секако, тоа е CD, кој од прилика за еден месец ќе излезе. Тоа е компилација на мој еден дел од моите стари песни. И исто така припремам, нека остане сега тоа во тајност, за со мојот сопруг Лјупчо Ангелов, нешто ново. Ете, како што реков, нека остане во тајност. Изненадување. Изненадување.